Ние како општина Крушево покренавме иницијатива до владата на Република Македонија за покренување, односно за изградба на достоен вечен дом на нашиот Тоше Проевски. Владата на Република Македонија ни изледе во пресрет со тоа што одвои средства за изградба на достоен вечен дом, со тоа на некој начин би му возвратиле на нашиот Тоше Проевски. Нашиот Тоше не задолжи цела македонска нација преку своите дела, песни, преку хуманитарните настапи, концерти и она што знаеше тој најдобро да го прави, несебично подадената рака према сите, и сме ние достојни на некој начин и должни сме да му дадеме почит.